Благодарам колега Џафери, почитуван заменик министер за финансии, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Ова е последниот ден од расправата за еден од, можам слободно да кажам, најлошите решенија за буџетот за 2020 година. Самиот наслов, самиот слоган со кој што го промовирате буџетот, предлог буџетот за 2020 година, вложуваме во човечки ресурси, представува една голема лага и покривање на партиските вработувања, на зголемувањата на платите кои ќе бидат според мене и според јавноста во најголем дел искористени како обид за предизборен подкуп, бидејќи граѓаните повеќе не веруваат во оваа влада, бидејќи стопанството се повеќе и повеќе е разочарано од сите политики кои што ги креира оваа криминално-рекетарска влада предводена од СДСМ. Во овој предлог буџет, за овој предлог буџет поднесов 15 амандмани вкупно, со кои што беше предвидено да се оделат средства за општините Валандово и Богданци, но како и обично, иако буџетот е креиран на скоро 4 милиарди евра, мнозинството немаше слух за да ги прифати овие амандмани и да им помогне на нивните градоначалници да ја реализираат програмата која што имаат ветувано пред локалните избори, а во најголем дел се и ветувања од вашата програма за така наречен живот, односно не живот, во Република Македонија. Сите кои амандмани, како што споменав, кои што ги поднесов, беа одбиени. Станува збор за амандмани кои што требаше да исправат, односно да ги поправат вашите грешки при донесувањето на законот за расчистување на долговите на општините, бидејќи општините Валандово и Дојран, односно граѓаните на овие општини се значително оштетени, бидејќи нивни 18, односно 8 милиони денари беа искористени од страна на власта за да ги финансира, да го финансира расипничкото владење на градоначалниците, претежно од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, и да ги плаќа долговите за купување на луксузни возила, за расфрлање со народните општински пари по ресторани и кафани. И од последните извештаи ние сме сведоци дека, односно целата македонска јавност, увиде дека градоначалниците на СДСМ огромен број на, односно огромни суми на средства трошела на луксузирање по ресторани. За жал, и после 30, скоро 30 години, функционерите на СДСМ не можеа да излезат од нивната матрица дека тие се луѓето на кои што им е се дозволено да злоупотребуваат средства на граѓаните, да се луксузираат на грбот на обичниот граѓанин кој што во овој момент изнаоѓа начини како да преживее, а тие да ги трошат нивните пари расипнички и, како да кажам, како да се изразам, тоа е еден однос кон своите граѓани кој што не заслужува воопшто и да биде дискутирано. Не е ова 17-18 век, па политичарите да немат одговорност за она што го прават со буџетите кои што граѓаните им ги дале да ги располагаат. Во однос на буџетот, ќе кажам
и во однос на амандманите кои што ги имам поднесено, дека беа одбиени 12 милиони денари за проектирање и изградба на колекторски систем со станица за биолошко прочистување и одведување на отпадните води во населеното место Стојаково во општината Богданци. Тоа е ветување и во 2016 и во 2017 и сепак ова не се некои значителни средства, како што видовме од извештајот за трошењето на градоначалниците. Во просек еден градоначалник на средна општина овие средства ги има потрошено во кафана. А за тие пари граѓаните на овие населени места се изложени, односно нивното земјоделско производство е изложено на ризик, нивното сточарско производство е изложено на ризик, бидејќи отпадните и фекалните води од населените места се излеваат по земјоделските површини и пасиштата. Исто така, предложив амандман за изградба и на пречистителна станица за отпадни води за градот Валандово. Иако, претходно, во сите буџети, претходно беше предлаган овој амандман, сепак ова беше вистинското време за да владата на Република Македонија низ предлог буџетот за 2020 да обезбеди средства за општината Валандово да го изгради овој систем за прочистување на отпадните води, бидејќи при крај е изработката на проектната документација за реализација на овој капитален објект за мојата општина, општината Валандово. Значи, се на се, ќе споменам, претежно беа, не претежно, туку сите амандмани беа поставени на реална основа, не по оној принцип кој што пратениците од претходните собраниски состави ги предлагаа без основ, без изработени проекти, без технички документации, паушално преземени бројки и сакаа да представат една нереална слика дека тогашната власт ги одбива амандманите. За сите овие проекти е изработена или при крај е изработката на техничка документација. Исто така, за граѓаните на населеното место Раброво, каде што од голема важност е изградбата на фекална канализација, побарав со амандман да се обезбедат средства за да овој огромен проблем за граѓаните на ова населено место, кое што се наоѓа непосредно до градот Валандово, да биде решен и, како што и претходно споменав, сепак Министерството за финансии, односно владата на Република Македонија, немаше слух за решавање на овој значаен проблем. Потоа побарав 3 милиони денари за урбанистички планови за општината Богданци, која што реално во овој момент има потешкоти при функционирањето во однос на средствата кои што и стојат на располагање. И на крајот на краиштата, залудни се обидите на пратениците кога власта едноставно не ја разбира потребата од решавање на проблеми за граѓаните по сите населени места во Република Македонија, туку едноставно со една празна флоскула вложуваме во човечки ресурси, сака да протне буџет, најголем досега во историјата на Република Македонија, од скоро 4 милиарди евра, со кој што во најголем дел планира да изврши подкуп на гласачите со одредени така наречени реализации на ставките од буџетот, но можам слободно да кажам, според моите гледишта, овој буџет не е за 2020 година. Овој буџет е до 12 април, до изборите, па после што биде, нека биде. Ако успееме, како што можам да разберам од односот на мнозинството и од односот на владата, ако успееме да ги прелажиме граѓаните да гласат
за нас на изборите, во ред. Ако не успееме, нека му ја мислат другите, кога ќе дојдат на власт. Имавте многу ветувања, посебно кон младите. Имавте ветување за загадениот воздух. Ветувавте дека со самото доаѓање на власт, воздухот во Република Македонија ќе биде прочистен, дека ќе биде чист и дека граѓаните слободно ќе дишат. Еден куп ваши функционери ги гледавме со заштитни маски како маршираат по улиците за загадениот воздух. Дека претходната влада на ВМРО ДПМН не преземала мерки за решавање на овој голем проблем за граѓаните. Денес, ние, како држава, како граѓани на сите населени места, на сите градови, сме сведоци дека Социјалдемократскиот сојуз единствено овие проблеми ги користи за ситни политички поени во пресред на политичка кампања. Дека после изборите граѓаните не им се важни, дека граѓаните секогаш кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт е во втор план, дека единствено нивна единствена заложба преку штанцање на закони на брза лента е како да ги заштитат и како да го зголемат богатството на нивните тајкуни од рекетарско расипничката власт на Социјалдемократскиот сојуз. Лага до лага. Граѓаните на Република Македонија, се согласувам со повеќе пратеници, дека се разочарани. Разочараноста на граѓаните е таква што веќе не веруваат во институциите на системот. На Македонија е потребна вистинска реформа. Граѓаните ги интересира само како да дојдат до карта во еден правец и да заминат од оваа наша држава. Поголемо ниво на разочараност е немало и ке нема. Но за среќа доаѓа 12 април, доаѓа не само затоа што ВМРО ДПМН ќе преземе власта во Република Македонија, туку заради тоа што политичарите на транзицијата кои што се уште го предводат Социјалдемократскиот сојуз ќе заминат конечно во историјата и ќе дојдат некои нови млади луѓе таму и Македонија ќе тргне во една вистинска насока. 12 април е вистинска шанса за да Македонија доживее една придобивка од која што граѓаните и оваа држава ќе имаат голема корист. Повторувам, нагласувам, ВМРО ДПМН победува на изборите, во Социјалдемократскиот сојуз се чисти состојбата од транзицијски политичари, доаѓаат млади кои што покажуваат дека малку на поразличен начин ги гледаат работите од своите ментори, кои што и во транзицијата, и во овој период не можеа да излезат од нивната матрица, дека Господ им има дадено власта во Македонија, дека тие мора да бидат власт и дека тие мора секогаш да ја упропастуваат иднината на оваа наша Република Македонија. Имаме со овој буџет, освен козметички мерки за купување на инвертор клими, каде што се офатени 4 општини, а не се офатени и барем 20 општини кои што реално имаат проблем со загадувањето во нивните средини. Уште еднаш, 80 општини во Македонија ќе плаќаат политичка пропаганда на Социјалдемократскиот сојуз во очи на изборите и воопшто не се сомневам дека тие инвертор клими ќе бидат доделени по партиски клучи. До сегашното владење на мнозинството, до сегашното владење на Социјалдемократскиот сојуз во изминативе 2,5 години, на секој граѓанин му укажува една работа. И тие инвертор клими што ќе бидат поделени, списоците за тоа ќе бидат направени во штабовите на Социјалдемократскиот сојуз. Ветувавте многу за земјоделието. Сите ние доаѓаме на некој начин од краишта каде што земјоделието е основна или дополнителна дејност за граѓаните во Република Македонија, за да
преживеат или живеат во едни нормални услови. Ниту откупни пунктови се изградија, ниту за гарантиран откуп за земјоделските производи имаме во државата, се соочуваме секојдневно со проблеми во откупот на земјоделските производи. Малку подобро некако помина откупот на јапонското јаболко во Валандо, но сепак, кога ќе видиме дека 50% од родот беше фрлен по речните корита или оставен на нивите, кога ќе видиме цената на грозјето од оваа реколта, ќе заклучиме дека земјоделците се повеќе и повеќе немаат услови како да преживуваат и да функционираат во оваа држава. Еве наред доаѓа и проблемот со пласманот на зимската зелка во Валандовско и Гевгелиско. Не само тоа што цената е прениска, туку нема и откуп. А владата и Министерството за земјоделие буквално мува не ги лази. Стотици и стотици земјоделци кои што својата екзистенција ја остваруваат низ земјоделското производство, се оставени на милост и немилост. Да не говориме за образованието. Образованието во Република Македонија, мислам дека со оглед на тоа што има еден амандман за реконструкција на основното општинско училиште Петар Мусев во Богданци, со кој што барав скромни 4,2 милиони денари, за да се подобрат условите за работа на учениците, но сепак беше одбиен. Слушнав дека по моите укажувања при дискусиите за ребалансот на буџетот, некој во Министерството за образование или во владата на Република Македонија се сетил дека има дадено таму ветување и сакале нешто на брзина да скројат за да можат на предстојниот зимски распуст да се реконструира барем кровот. Но сепак ситуацијата не е таква, за да се изведе на таква постапка, потребни се тендери, потребни се останати други подготовки и сепак и овој проект и оваа реализација ќе остане на следната влада предводена од ВМРО ДПМН за следниот нареден летен распуст, да го реализира. Тоа можам да им го кажам и тоа граѓаните на општината Богданци се свесни со оглед на тоа што и во такви специфични околности во минатото, каде што општината Богданци, која што беше оставена во 2009 година од градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз во огромни долгови, сепак владата на ВМРО ДПМН преку министерствата, преку реализација на одредени значајни проекти докажа дека во оваа општина може да се реализира и да се подобрува животот на учениците, животот на граѓаните и на сите кои што живеат во одредени општини. За здравството да не говориме, иако сакате на нас и на јавноста да им представите некоја нереална слика која што не одразува реалната состојба во здравството. Здравството има проблеми, огромни проблеми, кои што вие како политичка опција ветивте дека ќе ги решавате, но за жал проблемите во вашето владење во овие 2,5 години се повеќе и повеќе продолбочуваат. Кога во еден таков буџет ќе предвидете еден куп непродуктивни трошоци, факт е дека тој буџет нема да додржи до крајот на годината. Да бидете среќни, да бидеме среќни, ако овој буџет успее да обстане до 12 април. Со толку непродуктивни трошоци, со толку мали капитални инвестиции, мислам дека не е возможно една држава да генерира таков раст како што е предвиден во буџетот, таков буџетски дефицит кој што е предвиден со буџетот и така натаму и така натаму. На секој економист кој што баре малку ја познава оваа материја, му е сосема јасно дека овој предлог буџет кој што го предлага владата на Социјалдемократскиот сојуз
е единствено насочен кон изборите на 12 април. За голема среќа на македонскиот народ, Социјалдемократскиот сојуз Благодарам. ќе ги изгуби изборите и Македонија ќе продолжи да чекори по вистинскиот пат.